Брачен пар синоќа загина во сообраќајна несреќа во штипската населба Македонка на излезот кон Кочани. Трагедијата се случи неколку минути пред полноќ при директен судир на две возила. Во несреќата починале возачот на патничкото возило Југо и неговата сопатничка на возраст од 62 години од Штип. Возачот на Опел Астра, 19-годишник од Штип, по несреќата бил однесен во клиничката болница Штип, од каде за неговата здравствена состојба велат: Лицето е прегледано од страна на лекарска екипа и кај него се констатирани лесни телесни повреди. Истото е пуштено на домашно лекување. Информираат од клиничката болница Штип. Очевидци за синоќашната несреќа зборуваат за ужасната слика при несреќата. Синоќ сабајле ми јавија сино. Кажаа ми дека загинале двојца. Знаете ли се со луѓето? А, сега, кој не се другармите? Има двајца загинати, како што точно двајца стари, има двајца. Тоа е жалосно, не може да коментирам. Тоа е више и за младото е жалосно и он е беќе не сакал. Оваа локација на која што вчера околу полноќ завршија два животи, во изминатиот период многупати било место на трагични сообраќајни завршетоци. Иако во меѓувреме сообраќајницата е проширена и асфалтирана, не престанала да биде ризик број еден за излезниот пат Штип – Кочани. За вчера се случуваат и плюс кај нас на крениката лошо возат, освен лошо, се лошо возат тука на пат. Значи, тоа е катастрофа. Не се плашим децата, после си ги плашим на школа, во капе шируваат. Тоа е страшно, многу е страшно. Па да, често. Брзо се вози. Многу брзо се вози и затоа има сообраќајки. Инаку, телата на синоќа починатите се испратени на обдукција, пошто ќе бидат предадени на семејството.